Здраво, јас сум Зорица Донева, имам 14 години и учам во училиштето Гоце Делчев. Мојот талент е пеење и сега ќе ви го покажам. Сега се одлучи така, а уште тебе се сакам. По една минута бурна, ти мојот живот го турна. А мракот боли ко лага, и не знам зошто да станам. Со таа соба за тага, гледа на раба на страна.